Најголем дел од шефовите на кујна во охридските ресторани немаат доволно познавања за потеклото на храната која ја подготвуваат, недоволно се едуцираат и немаат страст кон готвењето. Без тоа не може да се подготват квалитетни и уникатни јадења кои ги привлекуваат туристите, вели познатиот светски готвач со Мишелин звезда Джорджо Диана, кој втора година поред е дел од гастроманифестацијата Taste Охрид, што ја организираат туристичкиот кластер 1, Факултетот за туризам и угостителство и Обштината. Овде колку што можам да забележам, готвачите се во кујна поради екзистенција и заработка, а не поради страста кон готвењето. Немаат ментори, иако многу од нив сакаат да научат. Овде имате одлични локални производи, но ако не знаете како да ги подготвите и искористите, тоа е исто како да возите Ферари со мотор од Фијат. Токму локалните производи можат да направат разлика во квалитетот и да ја зголемат вредноста на храната која се нуди во охридските ресторани, кои според експертите треба значително да ги освежат менијата во согласност со светските стандарди и да им потенцираат на гостите какви намирници користат. Никој не презентира дека се работи за локални производи, каде што црешата еве сега ја заштитивме како нели со географско потекло, понатака можеби доматот ќе влезе во процедура на заштита, меѓутоа тоа е многу важен момент каде што додаваме вредност на она што го нудиме. Не сваќате кога тој знае дека таа цреша е само во овој регион и никаде во цел свет, тоа е додадена вредност. И тогаш и колачот ако го направиме со една цреша од озгора во мала количина сервирана на перфектен начин може да го продаваме и со многу висока цена. Меѓутоа, тоа е умешност и на шефот и начин на презентација, креирање на приказна, тоа е она што ние треба да го научиме, а не го знаеме. Квалитетните ресторани се додадена вредност на туризмот, вели италијанскиот угостителски експерт Андреа Бијаджини, кој ќе биде промотор на Охрид во Милано, кои од неодамна се поврзани со директна авионска линија. Ке се обидам да објаснам дека покрај сите вредности кои ги има Охрид, гастрономијата може би е еден од најважните чинители во туризмот и тоа треба да е правило. Без добра гастрономија и кујна не може да се очекува добар туризам. Мишелин готвачот Диана денови ве одржа мастер часови со студентите по гастрономија на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид и готвачи од локалните ресторани. Малделоднив ги имаат прифатено модерните трендови, но генерална оценка е дека во најголемиот дел од рестораните не достигаат квалитетно едуцирани готвачи, поради што експертите предлагаат вклучување на неформалното образование, курсеви и предсевложување во кадарот од страна на собствениците и менаџерите за да се направи успешна гастрономска приказна во Охрид.